Меѓународниот ден на медицинските сестри се одбележува на 12 мај секоја година, уште од далечната 1974 година. Овој датум се слави низ целиот свет за да се одбележи придонесот на медицинските сестри во општеството. Нивната професија е фокусирана на грижата за поединци, семејства и заедници, за тие да може да постигнат и одржуваат оптимално здравје и квалитет на живот. Меѓународниот ден на медицинските сестри денеска го одбележа Кумановската болница. Моментално, во Кумановската болница има 191 сестра, некаде 123 сестри се со средно, 52 мислам дека се дипломирано, сега бројките можеби не се точно збират, меѓутоа тука некаде од прилика реков и на почетокот. Ова недела, од 5 до 12 го одбележуваме неделата на сестринството. 5 мај е денот на акушерките, а 12 мај денешниот ден го обележуваме денот на медицинските сестри. Овој датум е избран по роденденот на Флоренс Најтингейл, значајно тоа е сестра која допринела за здравствената дейност во минатото и ние ги следиме нејзините стапки и се трудиме да бидеме подобри и подобри. Тоа е рекол 191 е моменталната бројка, се наделаме на поголема бројка и јас имам и верувам и преснавам имам дека ќе добиеме повеќе персонал, барем да дојдеме до, да кажеме, половина од оној законски по глава на жител што е да кажем потребата на една здравствена установа, согласно ние сме регионален центар, се надевам дека ќе има разбирање и ќе добиеме наскоро персонал. Одели кои што се критични, да кажам се, тоа се и оделите каде што највеќе има работа, тоа се и интерна хирургија, педиатрија, другите одели не дека не фали, меѓутоа повеќе критични, да кажеме. Пред се, би сакал да честитам 12 мај, денот на медицинска сестра. Сакам да кажам дека медицинските сестри се можеби најглавната алка во здравствениот систем, тие се нашите највидливи херои. Секогаш излегуваат во пресрет на пациентите, од нив зависат многу работи. Полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово вчера лишиле од слобода 43 годишен кумановец, информира МВР. Според полицијата, при претрес во неговиот дом извршен со судска наредба, биле пронајдени и одземени амфетамин, марихуана, дигитална вага и пари, додека екипа од ЕВН констатирала дека постои кражба на струја. Тој бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава. Прв пат во Куманово билингвална паралелка на англиски наставен јазик. Кое образовно подрачје е најатрактивно за идните средношколци? Колку ученици може да се запишат во гимназиско образование согласно конкурсот објавен од Министерството за образование и наука? Дали гимназијата гордо го носи името на револуционерот и визионер Гоце Делчев? Дали учениците успешно го представуваат училиштето на државно, меѓународно и светско ниво, но и колку се успешни во наставните активности на гимназијалците и нивните ментори? На овие и останати теми разговараме со Марија Тодоровска, директор на гимназијата Гоце Делчев, и Елена Марковска, наставник по англиски јазик во гимназијата. Според направената анализа во последните неколку години за заинтересираноста на учениците основци за продолжувањето на своето образование на англиски јазик и нивното запишување во приватните училишта во Скопје, а исто така и во средните училиште Орце Николов, каде што постои ваква паралелка, и Јосип Броз Тито, а по наше видување дека ние имаме наставен кадар кој што може да реализира настава во англиска паралелка, пуштивме барање до Министерството за образование и наука за да ни ја одобрат оваа паралелка. И на наше барање, на овој конкурс што излезе за уписот на ученици во учебната 2025-26 година, ни беше одобрена. За сите овие награди, достигнувања на нашите ученици, јавноста може да се информира преку нашите профили на социјалните медиуми, одговорни за
оваа промоција сме пред се јас и наставникот Филип Младеновски, но морам да се заблагодарам и на сите колеги кои сесебно ни помагаат, значи ни праќаат фотографии, текстови, не информираат за се што се случило. Така полека се навикнавме на тој начин на дејствување, да кажам. Со дефиле на најмалите, но најбројните учесници, дечињата од градинката Ангел Шајче, викендов беше отворено 21-то издание на Маскембал од Батко Ѓурѓија во организација на Фондацијата за култура и спорт. На градскиот плоштад под маски продефилираа 16 креативни групни маски со околу 500 учесници. Маскембалот и годинава имаше ревијален карактер, но организаторите сметаа дека треба да се врати над преварувачкиот карактер на манифестацијата. Генерално од година во година маскембалот можеби има помалку учесници, меѓутоа маските се па за живо чудо, се по-креативни, се по-добри и квалитетни, така што сме многу задоволни со одзивот од страна на градинките, основните општински училишта, средните училишта и така натаму. Годинава имавме околу 500 учесници, односно 16 групни маски кои што ги сочинуваат околу 500 учесника. Како и минатата година бевме принудени некако маскембалот да го направиме од ревијален карактер, меѓутоа јас потајно искрено посакувам да го вратиме тој да не биде само ревијален карактер, затоа што мислам дека наградите и генерално самата таа титула дека една маска е најдобра дава на значај и ги мотивира останатите. Тоа престана да биде така поради бунт на учесниците, меѓутоа свативме дека нема никаква поента ако од година во година се организира вака ревијално, иако убаво е, особено за најмалите кои што сакаат да излезат, да се наскираат, да учествуваат, да се забавуваат и дружат, но генерално сметам дека имавме успешно издание и сме задоволни. Годишен кумановец бил приведен под сомнение дека украл предмети од црква во селото Зубовце, информираат од Министерството за внатрешни работи. По целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава, соопшти МВР. Новиот инстант лост калинка на Државна лотарија на Македонија викендов е промовиран во Куманово. Голем интерес од кумановци за новата грепка која чини само 70 денари, а во игра ве очекуваат бројни парични премии од 70 до 700.000 денари. Денес имаме убав повод, тоа се овие инстант грепки, калинка и златна треска, трета серија од инстант лост за златна треска, инаку со инстант лост за златна треска може да се освојат 585.000 денари, во прашање се 5 премии од по 585.000 денари и многу други помали парични суми, а со инстант лост од калинка може да се освојат 7 премии од по 700.000 денари. Ова се оние главни, најголеми добивки, но секако тука се и оние други помали суми кои што се дел од овие инстант игри. Јас се надевам дека ќе донесеме среќа со овие нови инстанти, односно нов инстант лост на Државна лотарија Калинка и третата серија од инстант лост од Златна треска токму во Куманова. Па ќе имаме прилика повторно да дојдеме и да се интервјуираме со новите среќни добитници. Секогаш имам убави спомени од промоциите кои што ги организираме токму во Куманово, затоа што навистина кумановци се посебни. Само тоа можам да кажам, посебни и секоја чест за нив и од срце им посакувам многу среќа во понатамошното играње. Нека се забавуваат со игрите на среќа на Државна лотарија. Сега денес уживаме со Куманово. Маријана ви раскажа веројатно за што се работи и какви стручни ситуации има на оваа тема. Значи спојуваме калинка, витамини со малце среќа, малце гребење, балкански кажано и сето она што си го носи една добра промоција. Имаме поттикнувачи, имаме финти за олеснување на гребењето, имаме малку адреналин откако например, не знам, ако не е добитна гребкава, па имаме опција како да стане добитна. Мојабедов ми е се измислено, само вие треба да дојдете и да не сретнете. Овој викенд во Куманово. Идниот сме, мислам дека ќе се видиме, не ви кажувам фиксно каде, ама тука во рамки на држава, плюс што да додадам, веќе во позадина слушате. Милионер се станува само ако посакуваш да станеш милионер и малце среќа. Во чест на 15 годишнината од приредувањето игри на среќа и инстант лотарија, Државна лотарија подсетува на инстант лоз од Калинка, пласиран во 2010 година, што беше прв паричен лоз во историјата на Државна лотарија.
Играме редовно, секој кола, па ќе видиме. Што купивте денес? Калинка, да, само 4 за сега и лото уплатуваме редовно, секој кола. Еве, денеска во Куманово се промовира нов инстант лоз. Калинка, гледам сте купиле. Верувате ли во игрите на среќа? Па веруваме. Може би ако играме сигурно ќе добиеме. Дали освен гребки играте и лото? Па играм понекогаш. Мојата среќа беше 4 пати добитни лозови. Дали редовно купувате гребки? Да. Се случило ли да добиете некоја поголема парична награда? Се случило 2-3 пати. И што ќе им препорачате на граѓаните? Може да си купат и да си ја пробаат среќата. Убаво е да се верува во среќата. Откривањето на добивките е лесно и забавно. Треба да се пронедат 30 символи во полето за гребење, каде што трите калинки носат 7 главни премии по 700.000 денари и 30 износи за други парични добивки. Со калинка среќата е насекаде.